Донација од 20 неинвазивни вентилатори за Прилепската болница од швајцарска компанија за производство на медицинска опрема. Иницијатор е Дејана Джиоски. Тој неодамна, како што вели на денешната видеоврска, бил во Прилеп, поради неговиот дедо кој бил заболен и починал од COVID-19. Бидејќи работел во оваа компанија, му понудил на градоначалникот Јовановски да обезбеди донација, а од газдата на микротехник БСД Седрик Пахут побарал од тековното производство да издвои 20 вентилатори во вредност од 200.000 швајцарски франци. Знаејќи дека нашиот град има најголем број, еден од градовите што има најголем број заразени и хоспитализирани болни, па во таа прилика и овие апарати и такако ќе им бидат потребни на нашите колеги кои што работат на оваа проблематика и целиот медицински здравствен персонал во нашата болница. Неинвазивните вентилатори веднаш ќе бидат ставени за користење во ковид центрите. И со овие респиратори ќе им обезбедиме доволен внос на кислород и подобрување на сатурацијата. Воедно ќе биде припомогнато дишењето на истите пациенти покрај давањето на кислород, кое е многу битно за функционирањето на сите органи во човечкиот организам. Во Прилепската болница сега се хоспитализирани 72 пациенти, 60 од нив се на кислородна поддршка. Постојано идат пациенти кои се позитивни подолго време, па имаат некакви компликации, па бараат контроли, повторни прегледи, често пати се случуваат и после прележан ковид да имаат тешкоти и проблеми со дишењето, така да постојано имаме работа. По завршувањето на ковид кризата, ова опрема ќе биде прераспределена за користење во анестезија, интензивна нега и на интерното одделение. Аджиоски и Пахут велат дека наскоро ќе го посетат Прилеп и болницата. Целта им е нова донација.